Звукот на чеканот врз наковалната со генерации одекнува во малата бочварска работилница во Крушево. Во неа, до ден денес неуморно работи 85 годишниот Миле Талески. Бочвар, кој 7 децении го држува во живот за наетот, што го почнал неговиот прадедо. Четврто поколение. Предедо работел, татко работел, брат работел и јас работам четврто поколение. Од некогаш богатата Чаршиска улица во Крушево, бочварската работилница стои последна и му пркоси на модерното време. Занатите се во изумирање. Во ова улица од Скаливе до продавница нагоре 60 дуќани имаше. Сега саде јас останав. Некои од алатите во неговиот дуќан се толку стари, што кријат цела историја во себе. Тука, како што вели бочварот, во ленденскиот период било излабено и цршовото топче. Сврделот што го правевне черешовото топче го поклони во музејот. Свесен е дека денес работите не се како порано. Токму празнењето на селата си го сторило своето. Во тоа време селата беа полни со луѓе. И работевме за селата. В село му требаше каче, ти реков за сирење, за каче за месо, каче за изварка, каче за... Секоја фамилија по 7-8 качина имаше. Али селото беше полно со луѓе. За среќа на мајсторот, се уште се наоѓа по некој купувач за дрвено буре, но намената е претежно за ракија. Сега останува туше правиме буреица мали за ракија. Оти ракијата во буреја прави многу убаво. Стариот бочвар стравува дека неговиот занает ќе исчезне. Тагува што младите генерации не се заинтересирани да го научат. Толку ќе завршам јас и заврши ти занатот. Нема после, нема поколение, нема децата неќе да учат занат. Не верува ниту дека некој би ја сочувал таа дејност како културен белег. Не гледам некој начин да може да обстане. Тоа може сове, како да речам, задруга да има некоја па да ја прихвати. Не може тоа завршена работа. Изгледите дека занаетот ќе обстои се мали, но сепак бочварот Миле не се откажува. После разговорот со нас, тој со насмевка и се врати на работата. За Гласот на Америка, Тоше Огњанов.